Благодарам, почитувана председателке. Секако дискусијата заслужува да се кажат и некои аргументи за јавноста да добие целосната слика. Нема потреба тука да заобиколуваме, па тој гласал лично јас, бев пратеник по претходниот мандат, заедно со господинот Пренчов, Јаревски, Дафина, и ставот беше тогаш јасен, бидејќи овие заеми се земаа за да се крадат тие пари. Тоа е факт. И ќе се докаже во постапка веднаш од кога во оно обвинителство ќе дојде човек кој што има елементарна смисла за расчистување со криминалите кои што се случени. Да не беше така, немаше да се случат 150.000 гласа на изборите. Ајде сега да зборуваме за образовна инфраструктура. Можеме да почнеме од почеток до крај. Ако одиме по фактографијата, односно ако разговараме аргументирано, би ве замолил да ја слушнете денешната изјава на Венко Филипче. Не на мене, не на Дафина, не на Тони Јаревски, не на Љупчо Пренчов или на било кој друг од водиното мнозинство, слушнете ја изјавата на Венко Филипче. Цитирам, оди вака: добро е, тоа што е добро треба да се пофали, по 7 години прв пат почнува учебна година со испечатени учебници. Но не сме задоволни од платите. Изјава која што метафорички е во ред, но ајде да одиме во двата дела на изјавата. Господине Битики, 7 години почнуваше учебната година, а немаше испечатени учебници. Сега, за прв пат, зборуваме, замислете, дека на 1 септември има испечатено учебници. Ете за тоа да зборуваме од образованието. Втората работа, заплатите, и јас тоа го разбирам, опозиција сте, мора да креирате теми, да разигрувате со темите, што е сосема легитимно и нормално. Постигнат и подпишан е колективен договор и наставниците предвидливо знаат кога ќе порасне нивната плата. Сега зборуваме за образование. Понатак, ние тука имавме во изминатиот период, особено во претходниот мандат, многу заеми кои што требаше да ги потврди собранието. Барем во последниот месец, односно последната календарска година од вашиот мандат, без да се направи оној прелом кон годината која што имаш избори, на една седница службите се тука апсолутно се професионални. Не знам зошто или како не сте успеале да најдете листа на гласање. Јас ве замолувам да ја најдете таа листа за гласање, па да видите дали некој гласал за или против. Поминавме на една седница, господине Битики, 720 милиони заеми. И секој од тие заеми беше врзан за финансирање на одреден проект. И тука видите како сме се поставиле, како сме гласали така натаму. Дали знаете што беше многу симптоматично за тие 720 милиони евра, што 3 или 4 од тие закони за поддршка за кои што требаше собранието да биде гарант, бидејќи знаете како иде процедурата во оваа држава, сериозните финансиски институции бараат државата да донесе закон, односно собранието да донесе закон со кој што Министерството за финансии ќе гарантира, односно ќе гарантира собранието дека тие средства, ако институцијата кој што ги повлекува не ги врати, ќе треба некој да ги врати. 3 или 4 од тие заеми, не се сеќавам точно, немојте да ми замерите, беа за поддршка на буџетот. Сега, ајде да отидеме уште еден чекор понатаму. Вие велите гордите училишта. Не е соодветен тој израз. Нема тука горди или не горди, има училишта кои што се за граѓаните низ целата територија. Ако зборуваме веќе по тој однос кои училишта се направени, јас ве замолувам, имаше 2 повика од владата за финансирање на проекти. Јас таму гледам, имам тука и Excel табелата, можете да ја добиете и вие, секако тоа е информација од јавен карактер, но и јавно објавена, подпишани се тие договори, дека со средствата од владата ќе се финансираат училишта на целата територија во државата. Па и во Струмица, па и во Центар, па и во Арачиново, па и во Липково, па и во Врапчиште, па и во Карпош, па и во Ѓорче, секаде ќе се финансираат училишта. Сега, јас мислам дека секој училиште во држава е гордо. За мене училиштето е објект на гордост. Одите таму, ве образуваат, ве просветителите ви даваат дел од своето знаење за вие да се формирате како личност која што утре ќе создава за оваа наша држава. Во овој момент, по она ја што го имам како информации, 7 нови училишта се градат. 7 нови училишта се градат само за последниве 12 месеци. Го има списокот, информација барање од јавен карактер, ќе се обратите до Министерството за образование, никој ништо овде не крие. 400 училишта во изминатите 4 години се реконструирани со средства на општините и ова не е информација која што е криена. Мене ми е кејф, јас кога ќе видам и гледам многу видеа од секаде од држава, од многу градоначалници, еве денеска е 1 септември, да им честитаме на оние кои што ќе одат во училиштата учениците, дека условите се добри и тука не двојам никој градоначалник, тоа што е добро треба да се пофали, ама некој да излезе и вака да инсинуира, не сметам дека е правилно или дека ова ниво во ова собрание тоа го заслужува. Или ајде да отидеме чекор понатаму, да зборуваме за високото образование, зградите на Финки и ФФК, па дали заслужуваш онака да бидат 7 години?
Тоа е еден споменик на нечива неспособност. Можеби на некого не му се допаѓала како изгледа фасадата. Во ред, но тоа не е причина на одлука на влада да се донесе повторна одлука дека ќе се промени изгледот, да се направи ревизија на некој проект. Има тука господин кој што знае подобро да ни објасни од сите нас како може да тие процедури и да ги завршиме тие згради. Не ги завршивме тие згради. Сега ние ќе зборуваме тука дека некој направил или не направил за образованието. Не е така. Не е така, апсолутно тоа не е така. Разликата во тоа што тогаш говоревме така, сега говориме на некаков пинаков начин, е јасни на сите во оваа држава, им е јасно зошто е тоа така. Да зборуваме за тоа какви беа индициите на сторените, ете да не кажем некој погроб збор, неправилности во министерството, особено во Министерството за образование. Не е точно. И сега дека никој не е санкциониран, ете и повторно ја користам оваа јавна сцена од собраниска говорница, да повикам уште еднаш луѓето во обвинителството да ги земат сите материјали дадени од сите државни институции и да почнат да постапуваат. Затоа што ние тогаш како пратеници, директно и тука на одговорница неколку пати, па би рекол 100 пати, директно сме давале пример како се изигрувала народната волја и тие средства се краделе. Непријатно ми е, некни гледам вашиот лидер гостува на една национална телевизија, во улога ја превзема улогата на модераторот на дебатата и вика кажете ми пошто ќе биде запаметена владата на ВМРО ДПМН на контра прашање на завршен еден капитален проект, човекот не знаеше да одговори. Не е важно, не се фокусирајте на тоа што го мислам јас. Тоа е моје мислење субјективно, како што јас нималку не се фокусирам на тоа што мислите вие. На крајот од денот ќе кажат граѓаните. Ете, ќе работиме до 15 септември, од 29 септември почнуваат локалните избори, ќе излеземе пред граѓаните сите тука кои што се наоѓаме од сите политички партии, на крајот граѓаните ќе го кажат тоа кое што тие го мислат, дали се задоволни или не се задоволни. На крајот и образованието има огромна компонента во локалната самоуправа. Имаат ингеренции градоначалници и совет и директно денеска тие кои што ќе ги носат своите дечиња на училиште, ќе можат да се изјаснат дали се задоволни или не се задоволни. Дали се задоволни за овие 14 на 15 на месеци, како тоа некој ја управува државата со образованието, или не се задоволни. Јас повеќе во такви дискусии не би учествувал. Бидејќи ако не зборуваме за лицемерие, ако зборуваме дека некој не си стои на зборот или дека е ваков или онаков, бидете многу внимателни, бидејќи за 50 на 60 на дена од сега повторно ќе доеме во собрание. Ама јас не мислам дека тогаш некој на некого ќе му каже дека сгрешил или дека не е во право или дека не оди како беше на вашата на прав пат по 14 месеци. Ја имам чувство дека резултатот ќе биде малку приповеќе кај нашата страна, односно народот ќе каже дека ги поддржува политиките кои што ние ги водиме. Затоа ворете да се креира политика. Јас разбирам дека внатре во партијата, особено кога сте опозиција и кога е неизвестно што ќе се случува после локалните избори, секој сака да заземе простор, да стане добар асет, односно додадена вредност за потоа да биде вкалкулиран во пресметките на наредниот лидер или можеби новото раководство или можеби посето на кој што ќе се случува во вашата партија после изборите. Тоа е легитимно, но малку да се задржиме на аргументите и фактите кои што се неоспорни. Затоа што во друг контекст ќе испаднете не вие туку општо како луѓе, не како политичари, туку како луѓе смешни, бидејќи за 65 дена од сега кога ќе имаме првата собраниска седница, резултатот ќе биде дупло поубедлив од тоа што може би е сега. Затоа, внимателно, секој е зошто има своје затоа, никој тука не бега, никој не сакал да се скрие од нешто. Да, јас кажав и сум му кажал на Димитар Ковачевски на собраниска говорница, горд сум на секој еден чекор кој што сум го презел во претходниот мандат. Апсолутно ми бил размислен и скоординиран со нашата пратеничка група. Знаевме ние тогаш дека ќе ја превземеме власта. Многу внимателно размислувавме и ги креиравме нашите политики, тоа што тука го говоревме. И да, ако треба да направиме едно сиже на мојата каква таква политичка кариера, една од најголемите работи кои што сметам дека е добро што сум ја направил за овој народ и сум најгорд е тоа што сум блокирал. Да, сум блокирал заедно со моите колеги тука некој да не ја испокраде оваа држава како што ја крадеше 7 години и дојде на тоа дереđе на кое што е дадено. Оставете за 65 дена, 70 дена ќе разговараме и граѓаните ќе кажат дали некој ја води работата така како што треба или дали е направена разликата во однос на тоа што беше претходно случај. Благодарам.